Браќа Македонци, Македонија не повикува да застанеме во одбрана на унитарниот карактер на Македонија. Денес ние, граѓаните за заедничка Македонија, ги повикуваме членството на СДСМ и секој граѓанин кој искрено ја сака мултиетничка, а не двонационална Македонија, да ни се приклучи. Не стојте настрана. Ова е поважна битка. Местото ви е со народот. Ние, граѓаните, сакаме да застанеме зад една партија, а тоа е нашата Македонија. Нема да дозволиме. Македонија! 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 Нема да дозволиме да бидеме уценети со туѓи платформи. Нема да дозволиме некој на мала врата да ни протурка нешто кое ние, граѓаните, на избори не сме го гласале. Да не дозволиме нешто од надвор, нечие туѓо сценарио да ја разјаде нашата држава од внатре. Изборот кој секој од нас го направи беше Македонија неподелена, суверена, заедничка Македонија. Зад оваа идеја. Македонија! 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 Зад оваа идеја застанале и илинденците и партизаните. Така е! Да си жив и здрав! Отфрлете тоа што сте прифатиле вие во СДС и компанија, да направиме, сакаме граѓанска, народна платформа, направена тука, во Скопје, во нашата Македонија. Платформа зад која ќе застанат Македонците, чесните Албанци, Турци, Роми, Власи, Срби, Бошњаци. Тоа им го должиме ние на нашите деца. Така е! Така е! Време е да се погледнеме во очи и да кажеме: за Македонија се работи. Само за Македонија. Македонија е нашата идеологија. Македонија е нашата партија. Таа не повикува да се обединиме и да ја одбраниме заедно од обезличувањето. Ние друга резервна татковина немаме. Некои можеби имаат, ние сме единствени. Нашата Македонија е наша татковина. Да живее Македонија! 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 Гоце, дали сакаш? Македонија! Дали сакаш да кажеш? Дали сакаш да кажеш нешто? Не форсирам, мислам, може да ги поздравиш. Тишина! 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 Браќа Македонци, браќа Македонци, само едно ќе кажам што долго време ми стои во главата. Нашите сограѓани Албанци со 20%, а не знам дали се 20%, ќе видиме, побараа да бидеме 50-50, 50-50. Замислете да беа 40%. Што ќе побараат тогаш? Па како не им е срам, бе? Па навистина, како не им е срам? Со 20% бараат да бидат со нас рамноправни во најглупавите и најбезобразните идеи нивни. Да живее Македонија! Да живее Македонија! Одлично! Македонија! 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 Браќа и сестри, да бидеме горди, затоа што сите вие што излеговте, покажавте колку ја сакате Македонија. Ние сме тука на бедемот да ја одбраниме Македонија. Утре повторно ќе го направиме истото. Се наоѓаме пред влада во истото време. За Македонија напред! За Македонија! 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 Македонија!